Учтивото зајче. Си било некое зајче кое било многу скромно и учтиво. Еднаш, откако се наело зелка од селската градина, си тргнало кон дома, но по пат ја видело лисицата. Таа се враќала во шумата. Не успеала да украде кокошка од дворот на селаните и била многу лута и гладна. На зајчето му запрело срцето. Треба да се бега, но каде? И така зајчето скокнало во пештерата. Тоа не знаело дека таму го чека друга закана, зашто во пештерата се населила змијата. Сепак, зајакот бил воспитан и знаел дека не смее да влегува во туѓ дом без дозвола на домаќинот. „Треба да се поздравам“, си помислило тоа. „Но со кого?“ Па се разбира, со пештерата. Си седнало тоа на задните ноџиња и учтиво рекло: „Добар ден, добра пештеро. Дозволите ми да влезам.“ Змијата многу се израдувала кога слушнала глас на зајчето. „Влези, влези“, му рекла таа, сакајќи да го залаже. Но зајчето по гласот многу добро знаело со кого си има работа. „Извинете што ве обеспокоив“, рекло тоа. „Јас сосема заборавив дека ме чека зајчицата. До гледање!“ И почнало тоа да скока и да бега. Кога дошло дома во својата дупка, зајчето се присетило дека учтивоста никому му нема нанесено штета. Змијата пак се склопчила и промрморела: „Подобро да не му одговорев. Ах, тие учтиви зајчиња!“